посебно внимание обрнавме на лицата со посебни потреби и лицата кои што примаат социјална помош, онаа категорија на граѓани кои што секогаш имале проблем во нашето општество, секогаш недостасува нешто за нивното живеење, за нивниот опстанок, за нивната егзистенција. И кажав дека посебно внимание обрнуваме го минатата година, ствари 2018 година, го направивме дневниот центар за детска парализа, го проширивме дневниот центар за лица со посебни потреби, Порака, и посебно внимание, овај, имаме кон лицата со посебни потреби. Во овој момент е јавната набавка за сите училишта за пристапни рампи до училиштата и како позитивен пример е ова што го направивме при реновирањето на, овај, булеварот во нашиот град со поставувањето на тактилните плочки. Тоа е реткост во нашата држава. Покажавме позитивен пример како треба да се однесуваме како општина кон граѓаните со посебни потреби. Се договоривме, ако има можност за во иднина, да направиме еден заеднички проект, општина Прилеп и амбасадата на Велика Британија, кој ќе помогне на нашите граѓани, тоест лицата со посебни потреби од нашиот град. It was really good to have the opportunity. Многу ми е драго што имавме можност да разговараме за работата во општината и за сега со пандемијата, како се справува општината со моменталната ситуација. И воодушевена сум што општината работи со оние категории на граѓани кои што се од најранливите редови во општеството. И се надевам на една соработка заедно со градоначалникот, како и со општината во овие важни теми. Затоа ќе ја искористам оваа дводневна посета на Прилеп да се видам и локално со луѓето кои што живеат во Прилеп, како и претставници на локалните бизниси и некои бизниси кои што имаат и британски сопственици. Исто така ќе се сретнам и со членови на советниците на општината, некои невладини организации и парламентарни претставници. Воедно ќе го посетам и училиштето, основното училиште Блаже Коневски, кое што работеше на британскиот проект поддржан од Британија за училишта на 21-виот век. Многу ми е драго што имам можност да реализирам дводневна посета на општината и во Прилеп и се надевам дека ќе имам можност повторно да дојдам на посета. Municipality and look forward to coming back again in the future.